68,5 или 31.746 лица го оствариле своето граѓанско право на глас на претседателските избори, а 69,38% или 32.294 лица го оствариле правото на глас на предвремените парламентарни избори. Овие бројки на Државната изборна комисија покажуваат дека поголемиот дел од граѓаните на Велес вчера го искористиле своето право на глас. По изборниот ден, велешани со свои очекувања од новите мандати на Ѓорги Иванов и Коалицијата за подобра Македонија. Да биде сѐ на добар ред, да има подобрување, да има вработување за младите. Да биде сѐ подобро. Иначе, да се запослат децата, децата, вработување да има повише, стандардот малку да се покачи. Тоа е битно за нас. Као досега и понатаму да продолжат. Ја мислам добро работат. Се очекуваме сѐ најубаво, па ќе видиме. Фер и демократски, како и досега. И верувам дека и понатака нека продолжат као досега. Според податоците од Државната изборна комисија, изборниот процес помина во фер и демократска атмосфера.